Гласачите рамнодушни, името и презимето во избирачкиот список си ги побарале малкумина. За разлика од претходните години, мислам дека оваа година со нешто е намален интересот на граѓаните, веројатно со зголемената достапност на интернет мрежата и граѓаните самостојно можат таму, значи, да се проверат дали ги има или ги нема. Во просек, во подрачните единици на Министерството за правда дневно доаѓаат по тројца-четворица гласачи. Сепак најголем интерес прикажуваат оние кои што првпат го остваруваат правото на глас, раселени или преселени лица од една во друга општина, кои што имаат некои си промени во својата лична карта. Сепак, за изненадени и онеправдени да нема, од Министерството апелираат барем оние кои извадиле лична карта во април и заклучно со 9 мај да се појават за проверка на списокот или да поднесат барање за промена. Имало или не интерес, канцелариите работат до 19 часот, а на 8 и 9 мај ќе се работи до полноќ. Во меѓувреме, формирани се и општинските изборни комисии, чија задача ќе биде спроведување на изборите на 5 јуни.